Се трудиме да сме поприсутни во секој дел од државата, затоа што сметаме дека онаа взаемна комуникација со нашите осигуреници е најзначајна во креирањето на политики за иднината. Денеска сме во Кавадарци, имаме богата агенда, ќе поминеме неколку часа во подрачната служба, директно со нашите вработени и со заинтересираните граѓани да поразговараме за случувањата, да ги разгледаме проектите кои што се во тек во Фондот за здравствено осигурување. Подоцна одиме во селото Ваташа, бидејќи дадовме ветување кое склучувавме договор со специјалистичката ординација Пењушкови, која што е една од шесте ординации со кои што Фондот склучи договор специјалистички ординации во изминатиот период. Ќе ја посетиме јавната здравствена установа Општа болница во Кавадарци, каде што е предвидена средба со менаџерскиот тим и со началниците на одделенија, за да продискутираме за идниот буџет на оваа болница, буџетот за 2017 година, да видиме како се спроведуваат процедурите во оваа болница, на кое ниво е здравствената заштита, кои се предизвиците со кои што се соочуваат медицинскиот персонал и да се договориме заеднички што е она што можеме да го направиме, а да биде подобро за граѓаните на Кавадарци и на поширокиот регион.